Денес е промотивниот настан за презентација на резултатите од проектот Мрежа на термални извори како интегриран систем. Станува збор за проектот и по програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција. На македонска страна, имплементатор е токму Фондацијата за развој на мали и средни предпријатија. Значи, целите на проектот се промовирање на бањскиот туризам со цел тој да стане перманентен извор на приходи за локалната и регионалната економија и позиционирање на бањите во прекограничниот регион со Република Грција на домашната и на европската туристичка мапа. Учасници на денешниот настан се представници на туристички оператори од земјава и од странство, значи имаме гости од Република Грција, од Република Албанија, домашни туристички агенции. Нивната цел е всушност со материјалите кои што денес ги добијат, а тоа е 3D дигитализацијата на бањата Цар Самуил во Бања Бањско и двојазичниот атлас како публикација која што ги представува сите позначајни термални извори во Република Македонија, да го искористат тој промотивен материјал за понадамашно привлекување на туристи. Најмногу по примерот на Република Грција, која е еден од партнерите земја учесничка во овој проект и во самата програма, затоа што тоа е земја каде што е многу богата со голем број на природни термални бањи, а исто така и традицијата и свеста кај нив е многу поразвиена во однос на Република Македонија, каде што односот и на властите и на останатите стейхолдери не е толку сериозен спрема овој тип на туризам и на неговото развивање. Па во Република Македонија за развивање на овој тип на туризам е потребно вложување во човечки капитал, во инфраструктурата. Исто така, значаен акцент треба да се стави на поагресивното промовирање на нашите природни термални бањи, што тие нудат во рекреативна, во лековита смисла, со цел да се достигне до поголем број на целни групи, како млади, така и пензионери, спортисти и така натаму, додека туристичките оператори имаат многу големо влијание и значајна улога во самиот овој процес, со тоа што преку денешната презентација, материјалите кои што ги добијат, да ги искористат за понатамошна промоција на овој вид на туризам и нашите термални бањи да станат познати во домашни, во балкански, зошто не и во европски рамки. Се уште е во зачеток, меѓутоа за неколку години се надеваме дека и традицијата и свеста во оваа насока да се промени и да имаме потребните капацитети, и човечки, инфраструктурни, и културолошки.